мој добре дојавте во Великденското издание Македонија Небери Гајле. Нема многу да зборувам, само да ви честитам Великден, срекни празници, за многу години, радосни, весели, кај да сте, бидете позитивни и во ведро расположение. Се мислев кај да снимам, како да снимам, што да снимам, кого да снимам и решивме со екипата да направиме вака. За ова Великденско издание ќе направиме едно тромесечие, значи како викет прво тромесечие на све интересно што се случувало во Небери Гајле. Значи во монтажа ќе ни одберет песни, инсерти, интересни моменти и така ќе отераме весело во добро расположение и нормално со шо појке музика. Драги мои, како што најавив, маестро Зоран Джорлев, вечерва, не уште стемното, пошто снимаме преку ден, да се поздравиме домакински. Може да требеше одна дворите, знам која со пречек со она. Та мам најавава со... Срдечността ти се гледа, деве. Да, да. Прво, фала многу што одвој време, дојден си тука, ето, фамилиарно со пријатели, да одмориш и те ремета мало, ама за пола сат ќе завршиме, ние од муабетот. Не ми ремети, знаеш, стално сум ти кажал, бидејќи од секогаш не се знаеме, ја ти една година или две. Па се да знаеме, кажем, три и пол. Три и пол децени. Три и пол. Така да нема што да кажам посебно, да ти се лигаме и не, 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 мило, не, што не, сум тука, нема варска. Тоа е тој онако ти речет, што ќе правиме муабет. Музичар, што да правиме муабет за кибернетика, што можеш да правиш? А знаеш што практикувам? Ео, неам ни текстој, ни она, се видов вчера случајно, што драги пријатели ми текна, чека, ми си тука да направиме едно емисивче, што не мора да правиме за музика. Ето, почваме тамам во најавата, уживавме со виолината, јас барав ни слипоте, што да пуштам и на Совче кажав за фаготот, Скопје кој живеја пред 25-6 години, момчето кој што живеја беше на музичка академија на фагот. И случаваме аз долу нешто, шо е реков ова, слегувам долу, гледам една цевка, шо е бе ова мојкан фагот, парв пат видов фагот, откаде врска нема. И те видов со гостин ти беше во серијалот твој зајди, не знам откаде човекот, на фагот. Аз со ти Кјазим, значи, тој е еден од нашите врвни фаготисти, и мој другарче, заедно пораставме у средно, мислам, врв. Ме во одушеви човекот, прв пат го слушнав Сабајлево, феноменално. Штета, знаеш, има многу клипови на YouTube кои што ете, по-младата генерација, да кажеме, не ги гугла, да кажеме, не ги гледа, знаеш. Ам гледа, тоа не е певалки, не турбофолк. Абе, шо ти кажам, како и да е, треба малко повеќе да се заинтересира, да и имало, бе, или кој ќе спомнеш, и ова, бе, вака е, знаеш, абе, има, како нема, значи, пази, дали, тоа треба да го ископа само, да го извадиш. Дали му се пласират на публикава шкартот, не знам, дали тука појке пари прае, дали, не знам, со овие турбофолк певалки веќе прекугла ми се. Абе. И некој ке рече, абе, тоа е, знаеш, бизнес, не бизнес. Абе, бизнес, не бизнес, ама една култура се ствара со имаме уметници, ненормални, ето, од твоја бранша, колку млади деца има талентирани, што не може да испливе на површина ради некој шум. Ја постојано, Шанко, другарче, викам вака. Премногу се дадовме на таа мртва култура, не. Убаво е да видиме се прави, ова ќе видиш, кој се чуваме, тоа и така натам. Меѓутоа, не смееме мимо тоа да забораваме живата култура, така е. А тоа е посебно нашето, македонското почнуваме. Зашто татко ми убаво ме научи на времето, вика, синко, ако сам не се цениш, никој не те цени, не. Како и да е. Генерално, ние треба прво од себе да почнеме, ние па останатите, нели? Оти ја у последно време стално викам, нели она старана, е, у Босна немај да одиш да пееш, у Србија да играш, тука, а у Македонија како нема ни да играш, ни да свириш, ни да пееш, не сега како да ни викат, нема да играш, нема да пееш, да. Нема да свириш, разбираш? Кај играш, оробе, срамота е. Шо слушаш, оробе, слушај таму, кантри музика, страшно, американец страшно. Биди, тоа е тоа, знаеш, фармер дека, ако си овчар или сточар, селски, ако си фармер е многу фраер, истото ти е, шо има врска? Камо сите да сме 50% да се занимаваме со сточарство, овци да продаваме, Италија, шо знам јас. Да. Имаме пас, јас сум по планини нон-стоп,
Абе, какви пасишта, какви пространства, какви... Не знам. Добро, за музика ќе правиме муабет. За музика ќе правиме муабет, ти спремам едно изненадување. Не, немој да се плачиш. Имаме една украинка овде са на шипка, чеку Светона. Не би жена ми. Бега, ништо. Врати го, врати ја та украинката, вратете ја назад. Бега ќе Бега, бега, врати ја, врати ја. Фали, врати ја невестата дојде. Шала настана го збунав дечково. Ојме со нешто од Джорлев имам таму припремено во режија и продолжиме со муабетот. Вие останите со нас во ведро позитивно расположение и не берите гајле. Ето така, како што реков, го најавив нашиот гостин, сега ќе го представам, Димитар Димитров, во Окрил го знаме комите, еден од останите планинари, млад, ама планинари долги години, плюс спасител на планина, во единица за спасител на ниво на Македонија и регионално. Чај да се поздравим, ака ко политичари, ака на камера. Точно, здраво, да ги поздравиме сите. И дека многу се саке, знаеш, политичари, така. Кој бидат гости, на ти очи ќе се ископат. Е, ние искрено сме така. Сакаме. Е, така. Во најавата, само ти спомнам, во најавата кажав, ќе говориме за планината обшто. Ама, најпак ќе сакам да направиме муави, со тој ќе почнеме за безбедноста на планина. Кои мерки ти да се преземе, дали секој што сака да планира мора да е зачлен во клуб, затоа што имат останали ги планинарат, а не се во никој клуб зачленети и не мора да се зачленети за да планинаре. Е, сега, остави друже тука кафенцето и чајот, па што знам неки што на телевизија да гледат, ќе оземе после тока е првата пауза. Имаше многу немили спички, фала Богу, завршија срекњо. Кога речам срекњо, немаше никакви последици, со некоја мала потреба и така натега. И на нашиот регион тука, а и на неколку планини во Македонија. Ајде да почнеме за тоа да почнеме. Од безбедност или оние обшти правила? Почнеме. Значи, безбедноста, според мене и не само според мене, него во сите книги е на место број 1. Значи, сите треба да се придржуваме кон некои правила и прописи. И сето тоа, ние, значи, просто како и секој што на часој за да учит кола, први учи како треба учит за безбедност. А, значи, да почитуваат знаци, да почитуваат брзина, да ги почитуваат другите во собраќајот. Истото и овде. Значи, имат правила, имат и норми кои што треба секој од нас да ги почитуваат за безбедно да ојд, и да се врати дома од кај што тргнам. Ке те прекинам за ова почитување, ми се чуди дека е кај нас најголем проблем, затоа што јас модели со постари, по возрасни, по млади планинари. Кога ги речувам по млад планинар, го спомнав и во најавата, мојто да и моја генерација од 45-48 години е да млад планинар. Почува, се заливил во планината и сега на 2-3 тури, ојца у група се водечи, мислим, побевме, там одевме, што се јас ке обарам, Мите, Петко, Трајко, кој ме сами тука да станат најголемите проблеми. Дали суетата, порано, кога си во некој изружение, абе, ние почитувавме, постаја, немаше тука, ако ми рече, Мите, ако ја водиш, вака прајно и само кажеш, примерно, така. Разбирам и те на така се, абе, види, ајде да пробаме, беше некоја стучка, брзо, брзо, водичов, теме, кој овде не е добро да се ој зимски устои, ајбе, ќе пробаме до негде, немат ќе пробаме до негде. Значи, зато... предпосле, тоа не е ништо, ни срамота, ни не знам дали комплексите, па, искомплексирани значи, сме. Зато, викам јас, дека во безбедноста најголем проблем е човечкиот фактор. Секој поединец, значи, пред се е одговорен, и кој ќе влезит в кола, и кој ќе една планина, и кој ќе трнит за на супермаркет да си купи нешто. Точно. Значи, секој од нас треба да е свесен кај ојд, шо ојд, шо прајд, и како треба едноставно да заврши целата работа за негово добро. Значи, ако ти ојш на планина во зимски услови и нема соодветна опрема, ти автоматски си во проблем. Ако влезиш в кола и тргни за Скопје во зимски услови кој вие, пример, и патов не е чист, или не носиш ланци, не можеш да поминиш, нема да стигнеш. Ако не пратиш временски услови, временска прогноза, сите тие работи се еден склоп кој што, пример, треба да направат за еден човек што в планина да се осеќа безбедно. Зато и ние викаме, а и ти спомна дека секој од нас, значи пред се, треба да си направи
избор. Тоа е слобода на, така, на секој, да избери дали ќе е член на клуб и тој ќе се едуцират, ќе се надградвит, ќе се самообразоват, ќе учит од поискусни, затоа што го што спомнат и мој некој млад да е многу искусен, а и мој некој многу постар да е многу млад, односно да е неискусен во делов на, на план. Можено да има чукор ки двиге по планија, затоа што луѓе со нашо трнале, дошли еднош, два пати, три пати и ние каде се заразили толку многу човеки без планината не можете да живеат и тоа е многу добро. Јас, да, например, сум, многу ми е мака и, и ето, не знам дали приватњак некој да го направи тоа, дали обштински, државно, не ме ни интересират. Неаме ни во регионов наш, ни еден планинарски дом. Немам, за жал. Ете, ни на Јавланица, ни на Галичица, Битолча и то прав муавет со, не знам, некој друштво, бевме собрани на кафе, и викат, кај да си изеги тутре. Па имавме дома, кај Битола една стучка, пред, пред снегот бевме во, на Голем озеро во домот, си дојда друштво, печен девојки, четири петечки, вечерта со лампи, си стигна околу 9, после работа трнале, така, ај бе, па рече, дури с него ме врат, вечера ке излезем овде. Си седна, јаден, пијање гитарчето, смечки, се собравме сите на една маса, поминавме, значи, викенд не заборавен. Од сите објекти што што беа на Галичица, пак идаме до тој еден немил настан, кај што во то време, сите знаеме колку луѓе одеа на планина со коли на Галичица, дека патот беше чист, одеа горе, скијаја последнот надпревар во тој зимски куп македонски за скијање се одржуваше на Галичица, па со кој беше тој еден познат, заборав, од Охрид, Леко Радич, ли кој беа што ги носеше децава горе. Не е важно, во тие бараки, значи, си одеа, не е битно, си спортоваа луѓево и наеднуш, ете, тој пожар, тој немил настан, направи да сите луѓе сега се одалече на еден начин, да не се движи. И сега полека, значи, да. Не можеш немил настан, немил настан има, да ќе има. Точно, и сега луѓево полека, полека се, се вракет. Наше е ова, затоа си правиме муаве денеска, дека ние треба да им укажиме, значи, дека и секој одење горе до на Крстец над Велестово, ти треба да се подготвиш. Точно. Да, јас знаеш кај што те чека таму. Не знам некој планинар дали од Битола има, дека, не дај Боже, за не секај, кај што спомна Крстец, Еленов, нека што е на 1000 метри, не дај Боже му да се случи не секај, ако не си внимателен. Сека, да. До Велестово дојш, ако не си внимателен, точно. Пак ќе речам, не знам за кој дали алпинист еден познат, не памтам се имиња, не е ни важно. Кај не бил ни светов, на најтешки карпи, погинал на, дали на показна вежба, некоја на обична вештачка карпа или некоја смешно, не знам кој да речем, значи... Има многу такви изјави. Една, пример, што ја користам јас, искрено не знам од кој е, ама си читам исто ко тебе, јас гледам да го запамтам важно ово. Што го кажал тој, секоја му чест искрена. Така, тој кога песна, да, рефренот ти остане за сеќавање. И како се викат, значи, човеков си кажал, дека јас, ко ќе одам на карпа, ако не осеќам трема, адреналин, налив, да, да осеќам дека сум жив, дека сум присутен, не одам на карпа. Така. Затоа што то мене ме држи буден, ме држи цвесен, и едноставно јас внимавам и гледам на сите детали, на сите ситници кои што може да ме снајдат за време на... Убого почувавме моментот, како викет, помлад се од мене, памтика и застанавме да го земе чајот и кафе. Празнично расположени, интересни моменти, интересни песни, интересни гости, реков во Вигденско издание, ќе направиме една емисија составена од десетина емисии кои сме ги имитувале во ова Среќа нова 2017. Уште еднаш да ви посакам среќни празници и нормално. Останете ни со ова фреквенција за да не берите гајле. Два животи, екипа во иста, со кого снимаше, како снимаше, не менуваш? За аудио не менувам. Значи, си остана Весна, Кирил, екипата Радко Даутовски, Здравко Ангелов, Никол Чемицески. Значи, си остана со нив за сите песни во албумот. За два животи беше за видеото Горила. А се за Биди добар смена. А, си ме, добро е, ако...
интересно да е секој. Да, да искуства да видиш кој како работи. Нормално. Добро, со телефон, ја, пак нешто. Не бе со телефони, бе, драги гледачи, значи, јас ми се чини дека за брзо време ќе почнеме на телефони да личиме. А можда за која година и ко телефони ќе се раѓаме само со рачина и со ноджина. Можно е. Некој, не да е можно, ти гарантирам. И ние со Кленко, кога бевме млад, на млади години ко тебе, научна фантастика беше дека Австралија некој ќе ти се јави и дека ќе може да се гледаш. Тогаш дородеше Австралија, после 6 месеци дознававме дека стигнал за ждурој таму, дуртој писмото од Австралија овдека, 6 месеци се стречутали човеков жив. Сега на секој аеродром чекиран, Плевна, ево овде сум, ево в такси сум, ево натаван сум, не остана лезе, се нервирам. Една емисија направ со телефон, ми беше телефонов гости. Чему ти? Што кажа телефон? Ништо, си молчи, најво. Најдов ме заеднички јас. Кажи јас ќе молчам. Не. Са жената е, можете друго. Например, викет, со жена ми најдов заеднички јазик. Јас молчам, та си зборуј. Мирна глава. Историјата кажува дека стигнавме до два животи, одлична песна, одличен спот на Галичица. Има снег на Галичица и после тоа излезе снег. Снег. Снека ја снимаш. Да. Снег, немам спот за снег, испадна многу случајно, пошто со Данијел и приватно се дружиме и имавме свирка во Куба Либре. И во 4 сазот баш, са бајлето, на излегвење, копадна она, снег. Многу снег копадна, епте, значи не можеме ни да си ојме. Викам на Данијел, носиш камера, апарат, нешто носиш? Носам, дај вам снимај. И така испадна на хоммейд видео. Значи не е ништо професионално направено, значи на таа песна така излезе. И така снегот ми беше инспирација да ја пуштам. Важно е кемо да го видиме. Да, да, да. Тоа е најблизу што е, са не било професионално. Имаш две опции, имаш една опција само снег кај шо пазвит, имаш една опција со еден многу згоден тип кај шо со. Немај се згоден тип, со мојаш ти другар сум љубоморен, не знам ќе фат. А? Маш ми е на спот. Шо збориш? Боже, нема проблем. Видиш како рекав, многу згоден тип. Добро, готово, примено, нема проблем. Е, сега, кажи ми, пошто историјата така кажува. Шо кажи, питам? Историјата кажува дека треба уште 5 песни да се снимат. За сиве спотој ќе прави. Снимани се, бе. За спотој, не за спотој. За спотој, разбраваме дека сме... Ам спот, сега, да спечелам некој динари, може да ќе снимаме спалта, ако не откраме. За секоја втора. Така е. Па, ајде сега, почви сезона, пролет, сега, да, свирки, ваму, таму, на отворено, на затворено. Сега не мора само, имаш настапи сега со бендов? Имам, бе, имам настапи. Охридска струшка или? Да, сега за сега, да. Зашто ставаме, шо... ама не сме замачала Охридска струшка в регион? Бе, сега за сега гледам само овдека без да се малтретирам по другиве градови, затоа што ептен бе фокусирана на биди добар, добро, на точно. Промоција и на... Така, на цело ова све што следи твој дни, на така да не можам да се растргнам на сите страни. Бендов колку души? 5. Имам опција со 5, имам опција тројци. Паметно. Зависи од местото, зависи од... Така. Се. Сватби, крштевки и други свечености, веселби. Па како е трната работа, мислам дека... Само сватба му е Само сватба му е мајката. И Австралија. Австралија. Па, Бога ми, како е трната работа, шо ни Австралија, ни сватба. Шо е проблем да испееш народно или турбо фолк песен? Не е проблем. Замижи пеј. По ово не пеј, турбо фолк, жити, све, не си ти... Абе, замижи бе, замижи, вака, аз се после тоа. Вака, скријан, вака, пеши да не те гледе. Ни Австралија веќе не, значи ми најколку... Ни Австралија, не е тоа шо беше. Не, одет Австралија и претежно е турбо фолк меваркидан. И ево пев Австралија, а пој ке потрошил од дома се јавила од дојде да ја пуќе за да се врати, шојак беше Австралија, ако не знам, и јас ќе одам да прошетам. Ево, бидена сум два пати Австралија, е шо, на бутот кенгур да пробаш, тоа ли е вкусен? Абе, не ја јас против ништо, немам не, ни турбофолк, не, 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 една друга, ама нека си... Секој нека кој за си тера со спила, а ето така и нека си бркат работа. Секој ке си се најд таму кај шо припаѓа. Рековме, ево, ние ќе те држиме стреки, уште некој спот да може да направи. Супер, фала. После ме на три лече, ми се врти три лече, ме на три лече да свртиме.
А, за ова, за градов, шо вика Фиселене и Австралија и нигде пој ке не може. Значи, ми думна нешто, му напишав джава, бегајте држава од планетава цил да избегаме. Прочите. Ама ја направивме попара. Ама зашто да бегаш, зашто да се бегаш? Не, не, јас не бегам, седам тука. Ама кај ке избегаш, шо ја ке избегаш? Абе таму кај шо ке оиш со, на црвен тепих ке те чекам, да. Држава ми е мака што ја загадивме, уништивме со глупости, со војни и со 300 чуда. Пацифистички ти прамбуваат и после замисли са некој ти дат во земја. Не ти га, о, здраво, Јаро, како си? Добро, од кај си ти? Земјанин, од кај си? И тој одгоре ја гледа земја, ако септичка јама, ко полско веце, па кој не плашат американци, ке не нападнеле во земјани, зашо да не нападнет, ние секако опрани сме. У, тешки мабети почавме. Имаме речи уш мало време или уш... Ај са, имаме уште мало време, уш еден спот ке видиме така, од... Да, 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 спаси ја нова ова, ова не нова ова, как се ви каше? Биди добар. Биди добар. Не беше та првата, биди добар. Или ако не си добра. Ми се смешаме, историјава многу ми се меша со географија. Многу имам јас историја, затоа ти се меша. Зато. Море шо историја имаме. Да, бе, ова не нова ова, значи шо истодов на 14-ти. Се вика, биди добар. Видеото го снимаше Данијел Јовески Нашиов. И так, мислам дека многу добро... Добро, добро, добро е рангирана, доста е скучана. Поради ова, ево и кај нас са супер гледам и по други раден из Македонија, скоро сега е броеден, тоа е добро. Мене ми е баш мило шо е така. Мило ми е и мене, ќе ја скучам ти нашите гејачи, ја име скучам тото сега сигурно. Планови наредни накратко, не мора накратко, подолго. Зашто еден философ има в гостину емисија, ми рече ќе бидам краток, а имаш уште 3 минути до реклами, зборуваше 15 минути. Му реков, убошо, не рече, ќе бидам малу подол. Ќе останеме за сабајни в студија. Ти ме прашвиш и после си продолжи со некои теми и заборавам што требаше да одговорам. Да, и шо беше прашањето. Така да, убо јас да сум онај телефонот, емисијата. Не, не, вие не, со телефонот. Не, така, ќе му кажете ваши тирни планови. Па ми текват муабети со те, ви вързиш раз на разни муабети. Те и шо ме праша. Ево ве прашав госпоѓа Мицева за вашите и Мицова за ваш Трајковска. Ево гледаш ме будиш, не знам шо те праша. За вашите идни планови. Идни планови. Најдобро да што можам да го промовирам албумов. Потом потом да вадам спотови на песните. Да. Накратко. Или на подолго. Покрај виолинава, пење во... Дали би глумела, например, во некој филм или која представа? Да, зашто да не. Добро. Сакам бе, јас уметник сум во душа, зашто да не. Па, сато тилјам, знам дека не знам струга дали... Не знам, биди добар, го гледаш е спотов, не гледаш како глумам таму. Ба, зато те прашав, де? Таму, да. Сакам бе, зашто да не. Окей, добро, значи, ја, драги режисери, ако има некој филм, девојкава, мојто за глумење. Нешто принцеса, кралица, да, не, да, таму, нешто така. Пепелашка некоја е она... А, главниот главната, лик. Главната, главниот. Па сите. Дечки, доста е, а? Режија, окей? Доста е. Драги мои, Анита, фала што беше дел од Небери Гајде, направи мал така посмртан му абет. Чекај да кажам, де застани мал. Фала, фала ти шо ме покана. Прво јас ти фала му, чекај шо ми се меша. Таква е, шо да и правам, ево се меша. Ајде кажи, ајде. Фала ти шо ме покана, накратко. Фала и тебе. Чао. Оле, кој му дојде на гости и зборите са, дали вие мислите дека да. И новинаров не знаат ке да бега. Имаме ни уште многу муабет, ама доста е за денеска, Анита Мицева, втор дел од емисијата, шо појке спото, шо побрзо албумот, Господ здрави е и се гледаме во некоја следна прилика. Аривидерчи, си кај италијански? Аривидерчи, аривидерчи, Македонија, Сенса, Гајле и Анита Мицева вечерва со вас и со мене. Чао. Шо рековме, ето, успеавме да дојме и на терен и во делот од емисијата, да видите на лице место како се чистече, мери браво, алала ти е. Фала. Во рекордно време, а, не знае дека колку ки сум вредна. Фала ти многу што не остаде ништо јас да чепна. Фала ти што ме спаси. Има ти за тебе, не се кирај се. Има за сите. И то многу имат. Ено гледам таму горе уште ќе се имат по дрва на шо висет и ќе ги собериме. Ова акција само се кој... почна. Чекај само да ти кажам. Само кој
после нас ќе ги соберит врекиве од овде. Да, ќе ги снимаме и врекиве, да, ето, така. Не знам, то спомнав јас, агрон, сега тоа треба, ние да идаме со камионче, ќе ги собериме или треба да пријавиме кај надлежните. Тоа мора некако да се реши. Не знам, ако спомнам надлежни, јас би побарал помош од пожарникарите, зашто има некој таму горе јажиња ќе треба за да слезиме. Очигледно денеска да ги оставиме, сношти имало пожар во Охрид, слушна. Имал без јан да е, имало е од тебе, случувам, ама овде мојме и од деца, наши алпинисти и планинариве да качиме, не е проблем. Абе, јас ке се качам шо е ова требело планинари. Не мора да не претери седи тука. Јас сватив дека нас ни фали талот, позаймив една лопата од таму, од Друштво Весело кој шо иде секој ден. Значи, другиот пат ќе треба да земе некој од оние мали скепарчиња некој. Да, ножици, скепарчиња. Како од Никола Тесла, Никола Тесла. Ке земе веќе. Секирче. Секирчин имаме, пирузе, секирчина за следниот пат. Премногу трња имате, имаме од наша авантура пирузе. Премногу има трња, значи трњава треба да се... Ама чека, расчистите ѓубрето во нив напикано. Лесно е да се носат, затоа што имаме патека. Добро. Уште еднушка фала на советниците што изгласале. Фала на Бороец, што знам јас. Од Боровец се луѓе, зашбе, од Боровец се. Абе, ако јот ќе сака, нека се нека... Ние како да го несиме ѓубрево? Почва иницијатијава... Значи, сега ќе ти кажам како ќе го несиме ѓубрево. Ако не може то дозгора, може то доздола. Дали ова не ти личи тебе на изгубената коцка од калдрмата што ни ја крена? Така е. Ќе ја начува, ќе ни се најде. Калдрмата. Слушај се, ова е многу озбилна работа, значи не треба многу да се гагалиме. Ако не мало и да се насмеем. Во ред. Ама, значи, ако не може то дозгора ѓубрево да се крени, тогаш имаме кајчина. Со кајчина. Луѓе во што ги возат со кајчинава довде, по едно врешче ќе однесет центар. Во едно има таму контейнери, нека ги пикнет, или камионот комуналец нека чека таму. Добро, ќе се ставиме, ќе се организира. Вака, имаме уште работа тука. Ке се довршит, ке се ичистит колку што се мојт. Сакам да кажам дека оваа иницијатива, ето така, дојде спонтано, се собравме колку толку, медиумите сите помогнаа. Спонтано дојде, добро де? Од љубов за Охрид. Ако работата е што понатака, поеќе сдруженија, хуманитарни, еколошки, граѓани, љубители на природата. Ето, вторник маме да направиме нешто, секоја втора недела нека се прави, тендуш месечно. Не, во ред е тоа, ќе правиме ние, ќе се собираме за чистене. Меѓутоа сакам јас да направиме ден на чист Охрид. И цело население, од Љубанишќа до Радожда да излезит и од Струга, значи. Така. Значи, цело крајбрежје да се исчистит. Секој пред себе. Љубанишќани, пред нив, Трпејчани, пред нив и све до Радожда. Договорено. Значи, сите да излезет на тој ден на чистене на крајбрежје во Охридско. То наканно ќе го договориме. Денеска сме тука, Лабино, драги мои, вие ќе останите со нас. Имаме уште работа, ова е дел од разговорот, значи ова поклон за мене, ево, камен си добив, кадарма за во дворон, ќе ја клам ко споменик, така нека ми стои, во вазнана. Останите со нас, не берите гајле, продолжуваме со чистење, продолжуваме со емисијата. Со Мичко Танески продолжиме со муавето за времето, односно не времето. Последната експедиција Аконкагва се стигна до дел, спомнавме дека ето, заради лошото време, никој од тој период, значи никој не искачи горе, затворен беше врвот за сите. После недела ден од кога се вративте, имате сознание дали некоја екип ја пуштили. Не се попред времето, после 5 дена си се качија. Останатите експедиции што беа тука. Тие, значи, што остана, се качија без проблем. Се качија. Добро, знаеш, вака го е се прајат муабет овдека, на мостово со точков сонце, уживанција, 17-18 степени, и кој ќе правиш муабет, ти се чини на човек, абе, шо нешто по планина се качува тие, значи... Неакон каква е, наистина, захтевна планина, добра психофизичка подготвеност, планина кај што... Пример за еден ето простечен планинар да реши да се качи на некој таков врв, ето након каква конкретно. Колку време му треба подготовки психофизички, тренинзи, теретана, планинарење по македонските планини, по регионот?
искрено кажено, секој кој има желба да се качува на планина, физичката кондиција може да ја стекне со редовни тренинзи, со редовно качување на планина, али проблемот е психичката кондиција. Врв над 5000 метра се качуваат со ум, не со нозе. Така. Така да најбитен фактор е психата. На планина, каде што се качуваш 15 и повеќе дена, каде хигиената е на најниски услови, спиеш во шатори, буквално оддалечен си од дома 20.000 километри. Нормално мислиш за тука, за фамилија, за тоа што може да си утре, тоа што ќе биде после. Така, не дај Боже, тоа секакви случаи имаат со жртви, со повреди. Така, ја посветивме мисијата на ракометот, тука негде ќе привршиме, видовме мало и малите дечиња како тренираат. Најбитно од све беше дека сите беа среќни, весели, насмеани, со насмевка на лицето си заминаа дома. На првиот час присуствувавме и ние, за да не бериме гајле. Спомнав дека може да се зачинат и нови дечиња. Професорот Јамандиев е еден од тренерите, тука е да ни објасни се околу школата, почетоците, како да контактираат родителите, знам дека ќе имат голем интерес, на кој начин може да се зачинат, како ќе се одвиваат тренинзите накратко. Так, ево овој проект веќе подолго време го планиравме, веќе ево дојде до самиот почеток, да почнеме да го реализираме. Гледате, дечината се од помала возраст, од различни категории имавме, значи, од возрастни категории, така да овој како иницијален тренинг денеска со запознавање на децата со принципите на работа, значи забавни принципи, имплементирање на забавен ракомет, основни вежби, значи со различни категории, различно ќе се работи, али забавата ќе биде, значи, како основа на сите категории, работата на сите категории. Добро е, јас сум како прв тренинг сум задоволен од дечињата и од интересот. Веќе неколку недели наназад се рекламиравме по социјалните мрежи, на Facebook имаме група како школа за ракомет, заинтересираните може да се информира таму. Значи со прашања на самата група во на Facebook, може исто така на телефонските броеви од мојот се исто таму поставени, може да се јавуваат, да се информираат. Ќе работаме три пати неделно со термини, значи после часовите, после работниот ден. Па на почетниве тренинзи ќе бидете ето така колку да ги запознаваме децата, а подоцна ќе мораме, значи силата на нештата не терат на методологијата на работа да ги поделиме во возрастни групи, каде што секој ќе работи вежби според соодветни вежби според возраста. Се надевам дека ќе продолжите интересот, дека ќе имаме во наредниот период уште јавувања. Гледате, дечината сите задоволни заминаа од првиот тренинг. Се надевам дека ќе пренесат во своите средини кај што живеат, кај што учат, дека беше забавен на овој тренинг, дека самата школа е забавна. Така да очекувам дека ќе имаме зголемување на бројот на деца што ќе саке да тренираат во нашата школа. Ево, нека бидите повик преку вашава телевизија да, значи, да се пријавуваат, да се информираат, да се забавуваат и така натаму. Шо поќе деца на тренинг, тоа по како ќе едно дете поќе на тренинг, едно помало на улица. Во секој случај може многу поќе да научат, многу нови другарчина, многу интересни вежби и интересен начин на работа. Пристапот, нормално пристапот е важен и професорот Јамандиев веќе искуството твое е многу големо со разни групи работа и методи што најважно за децата што почувате со еден поразличен метод од другиве, што и сам спомна дека преку игра, преку забава, децата го сасаќаат спортот, а после понатака за помладите категории ќе се работи, значи исклучиво за подобрување на моториката, на движењата, значи правилно трчање, правилно одскокнување, значи тајмингот, тоест времето на одскокнување, ќе се учат основните техники, тие се се уште мали за техника правилна за ракомет, меѓутоа основните работи подигнување,
фаќање на топката ќе мора да почнеме, значи од почеток, како што почнуваат на училиште да учат азбуката од првата буква, така исто и во ракомето, значи све си имат методологија и постапност во работата. Се надевам дека со еден таков пристап, нов пристап, морам да кажам, со помало овај дечиња во група, мислам дека ќе имаме резултат во догледно време. И кој што рековме, кафен сем, кафен муавет. Гостинот пристигна и нормално со вода го почнеме денов, да не правиме трошаци. Ристе-ристески, така? Така е. Ај добро дојде во Небергајле. Парфат во Небергајле? Па парфат за се. Парфат ќе се дружиме. Ристе-ристески, познал на јавността од каде шо како, со тек на разговорот ќе дознаеме све, значи тебе ти е најво сеа бате вака. Јас и другаров камерман. Све што ќе те прашуваме од одма да си признаеш за да не те мачиме. Зошто да те тепаме, да те маваме ногти, да ти корниме и други страшни работи. Значи све што ќе признаеш и да не си направил, кажи дека си крив и мир на глас. Вики, добро дојде. Да знаеме дека ќе биде толку тешко, да знае ниш не иде. Не, толку тешко. Се смеам. Ето, така, водичка без нас, кој што е редот, уште едно и кафе. И кафенце без калории. Без калории, фала многу. Ако си мал за кафе, од дома те знае дека пиеш кафе? Знаете. Сигурно? Скоро ме разбраја, имав малку проблеми, ама... Не, добро, ако не само вода, кафе, она клинко да му го дајме. Па, ај ќе бидам добар. Ајде. Така, вон са кафе, не можеш две пијачки најамнеш. Троша си ни пред. Шала настанам. Ристе-ристески пејач? Пејач. Мислам, само со пење или свириш на некој инструмент? Јас од почеток почнав прво на инструмент да свирам, на хармоника. Како помал и така почнав и да се... Хармоника, дугметарка, шо викјат или усна? Имат и усна хармоника? Хармоника, клавиатура. Така? Јас прво така почнав и така почнав воопшто со музикава. Подоцна се префрлив и на клавиатура, на синтесайзер. Свирев уште од татко ми купи, уште во четврто одделение имав 10-11 години. Од тогаш како инструменталист прво, па и си пее воедно. Прва песна баш преге ме праша. Прва песна што научив да свирам беше македонско девојче. И за почеток ми беше премногу тешко. Да знам дека свириш на армоника, ги ти речува со... Има сега армоника дома? Дома имам инструменти. Имам инструменти. Како бе не ти реков со армониката? Ке посвирим? Сака да ти спомнам јас само, ајде. Ајде, реков. Абе, како? Чекај, ке имаме и следно интервју. Не. Следно интервју, ке направиме по-големе, да ставим малки за следниот пат. Значи, првите почетоци твои беа со армониката свиреше, во музичко училиште одеше тука или се свиреше онака, по дома? Само. Порано, ако бев помал, немаше интернет, ми снима така. На CD. Јас ги слушав онак, народни, македонски, ги вежбав, ги свирев. Воедно си ги пеев. И така се почна од хармониката. Хармоника продолжи да свириш или... Па, денес занимавам... Исклучиво се преориентирав на пеење, ама ме фаќаат мерак често така, останам и да си посвирам. О, бог. И ето, драги гледачи, кој што рековме, веќе една кандидатка е тука. Ама со автобус идеше од Куманово и не беше капена, па ја пуштивме малу на базен. Ние тука надвор уживаме, си скапи? Ладна ушо. Ладничко е, добро, ќе ни помените. Тајфата во Небергајле, бред музика, ред муабет. Вака се, претежно луѓе кои ќе видат музичари, ево вие, ко Тајфата, а да ке рече, чо, тие си уживат, гитарчето, синтезајзерот, ке испет песничината, оп, сикала, пит, сточе, так, мирна гла, е, баш не е така. Пошо ностоп се во движење, извини ова јакничо ново ти е, со здраве да си го носиш. Да имам сознание дека не...
На некој другар си му го зел, така ми јави. Па фати тој да го купа, ма јас од раце му го купи. Ма не ја така, тоа ли е другарство? И после кавни. Тоа другар ке ме разбери. Некогаш ќе ги смениме работите. Добро, ако сте тука негде, мојте да ги менјате за жен. Си носи пера. Си носи, пери носи. Значи, рековме вака. Викендов во Охрид, тебе јас можам да ти земам. Ја имам твоја носено, само не памтиш. Не памтам мал си. Не памтиш мал беше. Вака ќе направиме се. Охрид почваме, кажаме, тука сте секој втор викенд скоро. Може да летовки имате поја, и во Струга ви имам видено во дискотека, значи наставите сегде. Тајфата, ево гледачи да знаят, може да ве најдет, имам сознанија, да не мислите, не знам, по свадби сте биле, по дискотеки, по ресторани, признајте, признајте да не ви смизам, не. Сегде не има. Успеваме, Жанко, секаде, може да се види на социјалните мрежи, Facebook, Instagram. Значи си бучат работиве, настапуваме секаде, дискотеки, кафичи, еве сега чекаме, свадбите ќе почнат, нормално. После Великден, свадбите. А не, тоа е многу добро. Стража свириме, мекици. Не, тоа е многу добро, ево за мекици, и се овие шо не знае дека за ние, например, кажуваме на бебе, Скопјаниве на мекици. Битола на кров, не? На кров, никој ки... Абе, зубо, да е, шо има врст. Само зубо и работа, секаде не има. За сега сте четворица, планирате плюс, минус, нешто, дали за сватби земате некој... Шо знам, не знам, на гајда, на... Потреба тајфата потреба. Се шири. Така, значи... Се шири, пак се стеснува. И пак се стеснува, имаме деца на лагер за се. Значи, мога да кажеме дека имаме еден од најдобрите виолинисти во Македонија со нас. Владко Крстев настапува за сватби, за такви погодни манифестации. И зависи сега пејачката како ќе се погоди, ако си искапи добро. Може и неја. Ќе видиме после ќе најме неја. Јас ќе испитвам пејачката една недела. И после ќе ви се јава. Знае пешки од Куманово да дој дохо. Не, не, ќе видиме. Значи, доста луѓе ќе ме прашат како да контактира најво преку, имате Facebook страна, Тајфата. Да, некога се спомни Тајфата, не знам Шуре дали го знаете, значи не знам и тој бен веќе да ми замнени послед. Тајфата на Шуре се викаше, кога се спомни Тајфата, тоа ти кажам пред 30 години. Тие не знам и дали се активни сега. Мислам дека се радиоактивни, ама не е ни битно. По-активен отколку радиоактивен. Значи да ве контактират на Фейсо? Нашата веб страна, Фейсо, Инстаграм, Твитер. Твитер имаме. Твитер, брат, ну. Тајфата.ком, значи има многу социјални мрежи кои што може да најдат. Најлес. Приватни броји, приватни социјални мрежи, Фейсбуци. Приватни социјални, мој преку мене. И така, добро. Ајме со музика, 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 дженте, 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 што би рекле нашите во Италија, например, Диме, знаеш, другар му од Димитар, и тој би рекол Охрид, Сенса, Гајле, со Тајфата и со мене, Жанко, знаеш, од Глабовци, најке лягот. Останите со нас во ведро и позитивно расположени, ние ќе погледаме уш малу на базен, имаме работа. Драги мои, беше тоа ушедно издание Македонија Невери Гајле. Добро си поминавме, се подсетиме што све сме правиле изминатите неколку месеци. Останете на истата ова фреквенција. Бидете ведро расположени, бидете позитивни. Ево едно мало, ајде, последно јајце. Ела, чучка Жанка на јајце, брзо, повели, повели. Сутрин после ово јајце чуваме за малечкото девоче. Останете на ова фреквенција, кој шо реков, се гледаме за една недел. Уште нас срекни празници, све најво и за многу години. Беше тоа великденското издание Македонија Небери Гајле, со мене Жанко Заш од Главовци, најкелявиот. Аривидерчи.